Над 840.000 денари обезбеди Општина Кочани за набавка на градежен материјал за покривање на православниот храм Свето Благовештение, што се гради на Драчевик. Тендерската постапка е веќе завршена и како најповолна е избрана понудата на компанијата Стоименов од Кочани, која дополнително на свој трошок како донација ја обезбедува работната рака. Најголема ставка во трошоците е набавката на бакарен лим со дебелина од половина милиметар, а што треба да покрие површина од околу 80 метри квадратни. Покривањето на храмот веќе е започнато и се очекува до крајот на идната недела да заврши поставувањето керамиди на косите делови од кровот. Активностите за покривање на куполите пак ќе останат за наредната година, затоа што се работи за специфична изведба, односно според техничкиот проект тие треба да добијат бакарен кров. Камен темелникот на храмот беше поставен во октомври 2010 година, а идејата за неговата изградба беше поддржана и од Брегалничката епархија. Образложението беше дека постоечкиот соборен храм Свети Ѓорги е претесен за православните верници од целиот град. Парцелата на која се гради новиот храм е со површина од над 5500 метри квадратни. Архитектонско-урбанистичкиот проект предвидува покрај црква да се изгради и камбанарија, кујна и помошни простории, според предлог идеите што доаѓаат од кочанскиот соборен храм Свети Ѓорги. Градежните работи се одвиваат со релативно нормално темпо, благодарение на финансиските средства што се собираат како донации од граѓаните и од претпријатијата во Кочани.